Почитувани сограѓани, почитувани претставници на медиумите. Од почетокот на изборната кампања против кандидатот на Митко Јанчев во неколку наврати се обидува да промовира веќе реализирани проекти. Така тој вчера истакна дека еден од неговите проекти е реконструкција на фасадите на училиштата и опремување со интерактивни табли. Веројатно, тој не живее во Кавадарци. Да живееше, ќе знаеше дека нашите училишта во изминатите 4 години целосно ги подобрија условите. Имаат реконструирани термофасади, опремени се со интерактивни табли, доволно за сите ученици. Имаат лед осветлување и современи услови за настава. Ние сме веќе многу чекори напред и фокусирани на иновативни проекти кои ќе ги реализираме. Поставување на фотоволтаици на сите училишта кои ќе заштедат пари и енергија. Бесплатен оброк за учениците од прво до петто одделение, а потоа и од петто до девето. И бесплатен превоз за сите ученици. Ова се реални и иновативни проекти. Ова е реална програма која не е креирана само за овие избори. Креирана е за напредок на образованието, за напредок на Кавадарци. Кавадарци за сите.